Од 15-те пријавени кандидати за собирање потписи, седум од нив ги собраа потребните 10.000 гласови. Имињата кои се во трката за претседател се Стево Пендаровски од СДСМ, Гордана Силјановска Давкова од ВМРО-ДПМНЕ, Бујар Османи од ДУИ, Арбен Таравари од Вреди, кандидатот на ГРОМ Стевче Јакимовски, Максим Димитриевски од Знам за наша Македонија и Билјана Ванковска Цветковска од Левица. Во Струмица се собираа за 11 кандидати. Листите со кандидатите за претседател треба да бидат доставени до 19 март на полноќ. Согласно одлуката на Собранието за распишување на претседателски избори за одржување на ден 24 април оваа година, Државната изборна комисија изготви роковник за спроведување на изборни дејствија, кои меѓу другото содржат и собирање на потписи за заинтересирани граѓани што сакаат да се кандидираат за кандидати за претседател на Република Северна Македонија. Во нашето подрачно одделение Струмица на Државната изборна комисија има поднесено кандидатури за 11 кандидати. Можам и да ги прочитам: Максим Димитриевски, Гордана Силјановска Давкова, Стево Пендаровски, Стевчо Јакимовски, Билјана Ванковска Цветковска, Вело Марковски, Зорица Цветковска, Мерсиха Смаиловиќ, Ѓорги Манасков, Гоце Ристов и господин Поповски. На пролет во државата ќе се реализираат два изборни циклуси. Најпрво ќе се гласа за претседател на 24 април. Доколку не се избере претседател во првиот, вториот изборен круг ќе се одржи на 8 мај, кога ќе се случат и парламентарните избори. Струмица и регионот се во четвртата изборна единица. На прашањето какви пратеници и претседател посакуваат, граѓаните со одговор. Да бидат некои да ги сакат сите, да ги уважават. Се надеваме оти ќе бидат добри. Да видиме. До 18 март пак ќе биде отворен јавниот увид во избирачкиот список, што значи дека сите граѓани имаат можност да ги проверат своите податоци, за да видат дали се валидни или не, со цел непречно остварување на правото за гласање. Граѓаните, освен во канцеларијата на ДИК во Струмица, увид дали ги има на избирачкиот список може да го направат и на веб-сајтот на Државната изборна комисија. Раководителот на ДИК во Струмица вели дека граѓаните покажале интерес за тоа дали нивното име се наоѓа во избирачкиот список. Право на глас имаат сите државјани со наполнети 18 години и со валидни документи.